Нова можност за младите и за оние што така се чувствуваат. Штипската библиотека организира летен камп на уметноста. И ќе содржи курсови и креативни работилници, на кои за пишување, за бонтон, за ликовна уметност, фотографија, односи со јавноста, новинарство, книжевност, етика на религијата, и на секој ден од оваа летна школа ќе се врши и промоција на дела на познати светски писатели од нашата едиција, која што е предмет на продажба, „Ѕвезди на светската книжевност“. Целна група на организаторите се учениците од средно и основно и студентите. Целта е да ги поттикнеме секако нашите сограѓани повеќе да читаат, меѓутоа, она што сакаме да го истакнеме е вклученоста на наши познати уметници, професионалци од сите области на литературата, уметноста, културата и воопшто односите со јавноста, за да можат на еден интересен начин, преку куси, креативни работилници, да одржат такви куси, интересни курсеви и сите наши читатели, сите заинтересирани граѓани во текот на летниот период да бидат вклучени во рамки на оваа бесплатна летна школа. Кампот ќе се одржи во просториите на библиотеката, а истиот ќе го одржат десетина уметници и културни работници. Јас ќе бидам предавач за оние што се љубители на фотографијата и секако и на книжевноста. Значи, целта е да се направи еден спој на уметностите и на некој начин да ја доближиме уметноста до помладата популација. На овој начин, младите ќе можат да ја скратат монотонијата на летото, но и да научат нешто ново. И сметам дека ова претставува одлична можност за младите да се вклучат и своето слободно време за време на летниот распуст да го користат едукативно и корисно, да си го поминат заедно со прекрасни предавачи. Кампот ќе се одржи од 5 до 15 јули, а пријавувањето трае од денес до крајот на месецот. Сите заинтересирани може да се пријават за учество во кампот на Facebook страницата на библиотеката или на мејл. Сите оние кои ќе го завршат курсот добиваат сертификат за учество во кампот.